Почан Яман, кой е следен? Чан Яман, кој достигна милиони фанови во земјата со емитувањето на серијата што ја играше во Италија, направи и ТВ серии и рекламни сделки во Италија. Продолжувајќи ја кариерата во Италија, Чан Яман заработил богатство овде. Гледајќи ја ситуацијата на турскиот актер, кој италијанската публика многу го сака, италијанските продуценти дојдоа во Турција да склучат договори со нови имиња. Двајца познати режисери, чии имиња не се објавени, неодамна дојдоа во Истанбул на интервјуа за проекти за филмови и ТВ серии кои ќе се снимаат во Италија. Овие двајца значени режисери се сретнаа со агенциите на актерки како Серена Исарикаја, Туба Бујукустун и Озге Гурел. Да видиме кои актерки ќе се решат да направат нови проекти надвор од границите на Турција.